Си бил и во Австралија, и во Америка, Абе, да знаеш. Во Канада, така? Според тебе од овие земји што ги наброја, каде најубаво се чувствуваш? Види се, здравствено се чувствувам и најубаво се чувствувам во Австралија. Да, климата, поготово во Голд Кост, тоа е кралицата кај што иде, во Бризбен, таму. Зимата е 26 степени плюс. Ти го бањаш Гузицу, куде што го бања Гузицу кралица на Кралица куде. Е, после тоа, што е карактеристично? Летото е до 31 степен. Не, здрава работа. Дискавери. Абе, Дискавери, а Бразил. Тоа е уште покарактеристично. Раскажа, еј. Каква е На 64 години жените раѓаат. На 64 години. На 6, жими све. Па ја, ако сачекам уште малце таму, ќе идам да живеам. Ама што раѓаат 40-годишњаци? Не бе, одеднаш 20 години со завршено средно. Австралија. Да. Па вака што работеле така кариера што имале, потоа одат таму и раѓаат на 60 мислам, години. Без зафрканција. Ама 20 години го носи во себе, он расте, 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 расте. Искача, искача више. О, де, ајде, вика, ајде, ајде, вика, не ме заеба, ако ме пуштиш да излезам, излези, да излезам. Значи да не пуштиш австралијанка жена на улица. Не, готово. Да? Ауф. Кај да ја пуштам? Е, после. На Фейсбук. После тоа, а најболе плаќа Америка. Америка. Таму ќе одиме. Значи, Маријан, ти си 15 години на сцена. Само. Три албуми стојат зад тебе и зад тебе стојат турнеи исто вака. Има, дал Господ. Кои земји од овие наведени сите се посетени? Америка, Австралија? Само во Јужна Америка не сум бил. Во Австралија имаш бидено? Само девет пати. Само девет пати. Само Биден девет. си Австралија? Биден си Охрид. Добро, бидејќи сите тројца сте биле три, ти девет пати, ти седум сега пати, ќе одам. ти допрва ќе одиш, еве да ја припремиме младава господица. Ја ќе ја припремам. Како е? Не, јас, јас. Не, не, ја. Извини, јас како помлад. Ама не, види. Мислам, А, се извинувам. Кој те закара, Извини, тој те чекај користи. Ја ќе те спремам. Искрено, јас сакам помлади дечки. Е, па баш ти зашто? Е, Ама место. Тони, ја ти идам од емисија. Не, маљот Значи, не го така. Ја ти идам од емисија. Маријан, да те прашам нешто, ти си во врска? Сум, врска немам. Разведен, женет, во каква е твојата, како се вика она, позиција на љубовна тема, на? Е, фу. Ја знаеш песната? Проđе leto 30-то, godina mi žao nije. Ама, дечко, ти имаш 34, немој ти 30. Тоа беше пред 4 години. Немој ти, проđе лето. Матурант, 15 години ставиш. Како беше? Е, на 34. Па, а 30, а 34 тука. Не. Да, да, ако бе така. Како не? Јас сум 30. Ти си 30. Немаш ти 30. Знаете се, јас ќе се. Колку имаш ти? 30. У, баба! У, баба! У, баба! У, баба! У, баба! У, ба, у, ба, у, ба. У, ба, баба си. Жими се. Знаеш колку? Стара била, бе. Ти имаш 30. Стара, стара. Ти, па не брзај, не се мужи, не Па и ти не брзај. си млад. Немој, не се мужи. Слушај. Не се брзај. Не, не се брзаме на уште неколку години, после ќе одам или ако поработам повеќе на тоа местото кај што раѓаат на 60. На 64. Ти е гајле ќе си родиш на 64. А ја на 80 ќе правам деца. А кај е Тони? Помлад, некој помлад. А па што покажеш на мене, жи се. Абе да, овој Да, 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 покажеш. Помлади од тебе, така ли? Па да. Значи не си доиграј ти. Фала. Слушај, ја ќе ти кажам дека овдека на масава најмлад е сѐ уште Маријан. Така да. Мене ми беше утехата кај неа. Славиме тука, значи? Па, ти И задни воз. Ти си најмлад. Вистина е дека нашите таму малку мислат за нас дека сме позаостанати отколку што сме, нели? Па, реално и дека покажуваат фрижидер, види дека имам фрижидер. Што имам да кажам за тоа? Ау, ау, ау. Ау, кажи нешто. Ау, ау, ау. Него Да, не, од колегава ти памти го. Памти го. Дека телевизор, такси, дека нема, дека имаме такси, дека стварно такси. Бевме во еден град, не е важно. Не е битно. Бевме кај едни богаташи, не е битно. Не е битно, македонци. Апсолутно. Што никогаш не биле во Македонија, него си дошле од еден друг крај и таму се преселиле. И? И? Што станува сега? Ручаме све ваму таму. Ти што си, ти што си? Викам, јас сум Турчин. А, вака прави. Турчин, аха. Аха. Вика, елај. Пошто си Турчин. Демек ја везе нем. Вие сте па уште И ме носи фрижидер за длабоко замрзавање. Влагај. Не, не, ми отвара и Џоки само вика глуми. Отвара фрижидерот, ја ставам раката. Викам, леле, колку ладно! Леле, колку ладно! И ој вика, видиш? Демек, и си седнав, ја земав далинското, на телевизорот си штракам. Денгери, менги, денгери, менги. О, не, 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 тоа. Црнец, не. Не, не, тоа не. Е, ми пукна филмот. Живи све, ми пукна филмот. Абе, Џига ти мајчина. Не реков. Селјак. Џига мајчина не реков. Не. Ама у тој нешто. Сестра. Слушај бе, ја од 58 година имам телевизор. Со даљинско. Од 61-ва кола возам. Ти ли мене ќе ми кажеш што е фрижидер, што е кола, што е даљинско, бе? Он мислеше дека немаш. Демек ја не, демек ја везе немам од ништо. Што си се навредил, тоа ти кажа? Не сум се навредил. Седи му, јади му дома, што Не, и после Абе, ајде ќе го мислам сега. Еј, да, е, море, море. Држи ја жена му за таквото. Еј, да не фрла. Море, ај. Море, иди лапај таму што ти е. Друг пат со мене ќе идеш, така да знаеш, па те, ја ќе му покажам на него фрижидер. Даљинско па го лупкаш. Или една тетка, пример моја, други од странство, значи, тогаш подавна беше ова. Памти го зборот, само ова да го кажам, молим. Пауза. Е, памти го зборот. Сега мажите на работа идат, нормално, и сега на жените, жените викат, ние ќе ве носиме. Викам, ај ќе не носите у Сити, таму викаат Сити у Австралија, демек во градот, да. Во градот, во центар, во Сити. Ами ја не знам да го воза каротот, вика, до Сити. Как? И како ма не знаеш? Ами ја не сум била таму. Само во квартот возат, човече. Ама тука све знае на памет, со затворени може да вози. И сега идеме во Америка. Ај, вика, ќе ве носиме у даунтаун. Кај е тоа? А, да, да. И ти со даљинското. А ваму се иде, ваму даунтаун. Абе, вика, кој шо е гадот, никој не е. Кој гад, бе, викам? Абе, гадот, гадот. Гадот, бе, Господ. Е, само и ова супер момент. Памти го зборот. Ама памти го зборот. Идеме. Ќе го тепам жениот. Не го тепам. Го тепам. Немој, немој, не, сега. Даљинското, ја знам што е даљинско. Ти идеме ја и Ванчо, ова ќе ти биде. Ова ќе идеме ја и Ванчо и не качуваат на торањот, горе во Канада, на торањот. Тауерот. Кулата. На кулата, бе, па ти што е? Тауеро, тауеро. Тауеро, тауеро. На тауеро. Тауеро. Тоа е втора или трета во свет. Тауеро. Е, таму лифтот иде 60 на сат и оп, до тука ти доаѓаат. Цицките преку ова ќе ти доаѓаат. Тестисите као крајници. Е, тука као крајници, не можеш да збориш. Видиш очите ти. И ние шетаме ваму, таму имаше таму музеј, видовме радио станица, има ТВ станица горе. У музеј си бил? Да, абе, живи све, не си нормален. Абе, не, не, што све си видел, е? Што, све слики. Фрижидер, музеј. Фрижидер, да не ти кажувам. И сега, кај ќе седите, викам, е, викам, таму ќе седиме, риба, ручек, све. Викам, да го гледаме Онтарио, езерото. Ало, ај. Е, па не ми објасни што е Онтарио, па ти што знаеме ние. На Део заспи, молим те, вака. Е, сега. И сега. Таму помеко е. Дојдовме ние, седнавме, лав муабет, и Ванчо направи вака. Вака им, Турче. Викам, што е? Се врти. Не бе, вика, го нема езерото. Како бе го нема, па ја по него памет. Како бе го нема? Го нема, жими мајка бе, гледај град. Заспа. Жими свет, они сме излегле со лифтот доле. Лифтот? Какви кокошки, какви бакрачи доле. Од кај да знаеме дека се вртела кулата? Ао, вие сте се збуниле, бе. Со друго место сте отишле. Продолжи. Е, убаво ви викале тогаш наши, бе. Што сте барале? Продолжи, заборави. Тауро да се качува. Добро, нема да зборам. Ти за роднините твои во странство, што Не, мислам, да, едни роднини, тетка една, значи, која неодавна се преселила таму и сега иде по не многу години и вика: „Леле, тете, јас ич I don't know како живеете вие тука.“ Ич I don't know. Ич I don't know. А ич I don't know како живеете вие тука. Ич I don't know. Ич I don't know. Ич I don't know како живеете вие тука. Така, значи. Тете, Маријан, кај тебе мора да има нека Слично беше вселенска приказна. Ама, мене ми кажа сега оваа година, станува збор за Ребека, кога била, дали 2000-та, кога отвара Тарпс. И ела чере ваму, што? Ела, ела. И мислела,